Почитувани гледачи, гостин во студиото е новинарот Фуркан Салију. За него нема да трошам многу од времето за најава, бидејќи овие денови е во фокусот на вниманието и верувам дека знаете кој е, ако не знаете, пропуштате добро новинарство. Благодарам што дојдовте во нашето студио. Благодарам за поканата. Обично не сум навикнат јас да сум веста и да сум пред камери, ама добро, така испадна. Не е добро за новинар, меѓутоа, ете, некој се случува па мораш. Ќе почнам хронолошки. 2 април 2024 година објавувате документ од само 4 страници, но тој документ предизвикува голема еуфорија и кај граѓаните, и кај една политичка партија. Политичката партија ВМРО-ДПМН тврди дека тој документ е фалсификуван, вие тврдите дека документот е вистински и дека во него всушност целата кампања на ВМРО-ДПМН е согледана преку креирање на наводно лажни вести, дувла за лажни вести, нарачани анкети кои што се емитуваат на јавниот сервис. Како можете да бидете сигурен дека овој документ не е фалсификат? Затоа што од како го добивме документот, пробавме тоа што пише во планот да го верификуваме и со факти. И затоа што има втор документ, стенограми од и средбата на извршиот комитет, како го викаат они, кој што го потврдува дека документот постои и дека тој документ бил доставен на членовите на извршниот комитет. Меѓутоа многу едноставно. Они се фатија за технички некои работи, датумот, не датумот, 24-та, 23-та. Поентата е што ја ако го сменев датумот, тогаш ќе беше фалсификуван документот. Така да го објави како што си беше. И во стенограмите што ги објавивме отпосле имаше многу граматички грешки, испуштени букви, промашени презимења. Меѓутоа, за тоа никој не збореше, затоа што таму се, како да кажам, има транскрипт од разговори и мора да си, не знам, Ајнштајн за да го смислиш тоа. И за тој дел не збора, меѓутоа се фатија за технички детали, како и да е. Мислам дека тоа е потврдено со факти, таму пишува дека националниот сервис треба да креира емисија која што ќе оди 2 пати неделно со анкетите на ИПИС, ќе треба да бидат повикани по тројца аналитичари од опозицијата, еден од власта. Тоа го потврдивме со видео и со видео е потврдено. Анкетите се такви како што се и сековме делчиња од тие анкети ги објавивме на портал X. Мислам дека нема тука што да ова не е чудно за ВМРО-ДПМН, така функционира, само што проблемот е што не се многу организирани како што беа во време на Груев. Секога не смееше да искочи таков документ. Сега се нашол некој човек што е таму во една од органите на партијата, висок функционер во партијата, што мисли дека не треба тоа да продолжи и е важно да се престане, затоа што во тој оперативен план се бара да се злоупотребат лични податоци на вработени во администрација, лични податоци на пензионери, на луѓе приматели на туѓа нега и мислам дека тоа во нормална држава тоа е страшно. Ама кај нас помина со 2-3 прилога, деманти и толку, како да немаме обвинителство, немаме, а тоа се потврдува. Иако, например, во администрација, Министерството за администрација, таму се барат документи на вработени лица од 2006 до 2016, тешко да се остави трак. Ние немаме систем, специфичен систем, кај што се чуваат податоците на вработените лица во администрацијата, кои што остават трага ако ги некој пробува да ги земе тие податоци. Едноставно се чуваат во Excel файл, што е навистина страшно, затоа што секој може да земе USB, да го ископира и да врши притисок, а знаеме ние колкав притисок се врши за време на избори кај нас, затоа што кога сме во изборна кампања, едноставно не функционира државата. Нема потреба ние да дишеме, да јадеме, да пиеме, се престанува. Па така престанува и работата на обвинителството, на судовите, на полицијата. Полицијата, видовме, повеќе е во кампања, него не зборам за сите се да се разбереме, меѓутоа, раководството едноставно на позиции кои што би требало да се професионално се именуваат политички, началници, не знам, командири. Се менува власта, се менуваат и тие. А тие позиции би требало да... Ако убаво ве разбрав,
Значи, вие сте сигурен дека документот не е фалсификуван поради тоа што изворот е високо позиционирано лице во ВМРО ДПМН. И затоа што се потврдува со стенограмите од средбата на извршниот комитет и затоа што се потврдува пракса и затоа не побарав извинување и затоа сум спремен тоа што го објавив да го бранам на суд и да го докажам на суд. Ја јавно објавив дека имам и аудио. Аудио од што? Аудио кај што се зборува баш за овој дел. Кој зборува? Тоа ќе го објавам на суд. Ако има потреба ќе објавам. Едноставно не сакам да паднеме до тоа ниво на дебати, да пуштам аудио материјали кои што се снимени на начин како што се снимени. Меѓутоа, ако тоа докажува, има јавен интерес, ќе мора да се докажуваме и така, и ќе се докажуваме, не е проблем. Затоа што веќе 9 години сум во оваа работа. До сега ја немам изгубен судски спор или мислам апсолутно немам изгубено ни имам една ваква одлука на мора да е на Совет за етика. Да, Совет за етика без мислам дека не сум сигурен дали беше Совет на етика или Совет на честа, меѓутоа не тотално небитни се, затоа што јас сум во судски спор со гастрологија, така се вика, поради лагите изнесени кон мене дека сум влегол во соба за пациенти и ред други глупости. Апсолутно ја до пред 3 дена у живот не сум бил во полиска станица, така да ќе се докажуваме, не е проблем. А стојам за тоа дека документот е оригинален и во документот има страшни злоупотреби на лични податоци и на како да кажам, државни институции. Меѓутоа, нека мојата работа е до тука, да објавам. Другото им го ставам на институциите кои што очигледно се во кампања. Ако е вистинет документот, тогаш од него произлегува дека има 7 мина во партијата кои што гласале воздржано. Да. Ги знаеш ли кои се тие 7 мина? И дали можеби се прават обиди да се дознаат кои се? Како едноставно дојде до документот? А што ако тој што ми го донесе документот, тој еден од нив што гласал за тие 20? Сакал да го покрие тоа што го прави. Мислам, изворот е навистина не би сакал затоа што сега да не откриваме многу детали, ама има најави за други работи. Навистина не сакав ова да изгледа како кампања на Фуркан Салијов против кампањата на ВМРО ДПМН, но едноставно тие се обидуваат да се одмазат на секој начин. А доказа и последниот случај. Апсолутно од напад кон службено лице испадна попречување на службено лице во вршење на својата функција, па од оружје носено со себе и претрез дома и најдено огромно количество на муниција и оружје и уапсен татко ми дојде до тоа да дали бил пиштолот расклопен или не, дали бил во гепе или не, дали го отворили или не. Мислам, многу јасно. Ќе дојдеме и до тој дел, но во првиот дел би сакала уште да прашам дали имаш уште документи и ако ги имаш, зошто не ги објавуваш? Ќе видиме. Ќе дојде моментот. Јас навистина не сакам ова да изгледа како политичка кампања. Навистина апсолутно не ми е битно кој ќе победи утре. Нека си го кажат тоа граѓаните, си има своји гревови и ова влада, си има своји гревови и претходната влада на ВМРО што беше реално Мицковски прв пат ја бара шансата да биде премиер. Еве нека му дадат шанса, па нека докаже дека може подобро. Меѓутоа како почна со техничките министри, мислам дека не треба да ги подигнеме нашите очекувања многу. Сепак имаме лошо искуство. Најлошото искуство во претходниот режим ни беше токму со полицијата, тепањето студенти, тепањето по протести, употребата на полицијата за политички цели, судовите и обвинителството, да не зборам. Она што го забележав, на таа снимка каде што си апсен, беше навистина деградирачко апсење. Дури со употреба на сила, каде што има снимка, каде што извикуваш не можам да дишам, оставете ме, не можам да дишам. Ајде да почнеме да го објасниме целиот тој ден. Како изгледаше тој ден? Таму беше професионално или приватно?
И таа е чисто многу голема глупост што ја слушам. Ќе објаснам како бев таму, меѓутоа дали си ти новинар само кога си на работа? Или пример се случува нешто на улица на кај 6 кога не си на работно место и ти нема да снимаш? Тоа е првата глупост што ја слушам цело време како беше таму. Као второ, еве ќе ви објаснам како бев. Бев со 20 камермани, дрон во гепек и знаев дека утакмицата е со висок ризик и не ми е прв пат да одам на фудбалски надпревари каде што има вакви тензи затоа што фудбалските надпревари се извор на меѓуетничка нетрпеливост и омраза. Таму се пцуе по национална верска основа и понатаму. Поради тоа што сме во изборен период, тоа многу добро знае да се користи за политички цели. И бев таму поради тоа што беше надпревар од висок ризик на две екипи кои што се едната македонска, другата албанска и на публика која што чека нешто тој надпревар. И не имавме информации дека ќе се случи нешто. Сам по тоа по социјалните мрежи што се одвиваше последниве недели, знаевме дека ќе искочи таа од контрола. И затоа бевме таму. Значи отиде во да бркаш приказна. Апсолутно, ама треба да одговори МВР зашто толку малци полицајци имаше таму и зашто дозволија да се тепаат меѓу себе. Една група на навивачи која може би беше, не знам, 400-500 души, од друга страна 30 души. Тоа ти одговори. И добро стигна на стадионот и? На стадионот првото полувреме беше окей, меѓу двете полувремења имаше почна тензијата да расте. Знаеш што е најсмешно, што тие полицајци, не знам, од ЕБР, нивниот командир, тие што ме апсеа, нивниот командир на полувреме, пошто јас сум работел, знаеш, на многу теми во Коњаре, во Рачиново, сегде, ме знаат сите таму. Побара од мене да ги смирам, затоа што имаше тензија меѓу двете клупи, се гледа на камерата на МВР, пошто нели тие ги снимаат вакви настани, како ја ги викам и 20 ги смирувам. Ми даваат рака дека нема веќе да продолжат. Припадници на двете навивачки групи. Припадници на екипите, пошто ова почна внатре во стадионот. Ама на крај јас бев тој што беше уапсен. Како и да е, не се заврши. Не, да го објасниме малку сега и нападот меѓу кој се тепа, што било? Ќе објаснам. Не, тепачката почна при крај на надпреварот, негде 6-5 минута. Кога гостински навивачите, еден дел од навивачите кои што навиваат за одредена екипа, си заминува незадоволни од резултатот, почна да се навредуваат меѓу себе двете страни и одеднаш едниот удри напад на еден навивач, се вмеша четворица, петорица, ама замислите беше тепачка помеѓу 5 души од една страна и тројца, четворица од друга страна. Затоа што колку полицајци имаше таму, не можеше да се исконтролира тоа. Дечко, еден млад дечко, цело време седеше до мене, затоа што не сакаше да се измеша, не можеше да се отиде, затоа што колата му беше тепачка буквално, не можеше да се отиде и стоеше до нас као новинари. Веројатно со логиката да се одбрани ако се случи нешто. Бевме позади паркирани коли. Едноставно тепајте се вие ако сакате, ама не чепкајте нас. И носевте и камери со вас? Телефоните. Телефоните кои што гужва, телефоните вршат работа. Ја ги користам, најгледаните видеа ми се со телефон снимени. Дрон таму не можеш да кажеш, пошто веќе е акција и не смеш. И одеднаш се појавија од негде специјалните единици, го фатија дечкото, млад дечко, под кола, позади колата и под гумата и почна да го мала. Апсолутно без причина. Дечкото кој што се криеше до вас? Му покажа клучеви, викам, демек до колата не можам да отидам, не се тепам, зашто ме тепате? И едноставно, не само како новинар, како човек тоа не може да го дозволиш. Зашто на вистина цело време беше до нас и знаете, денеска мислам дека уште од вчера е почната постапка во внатрешна контрола за полицајцот кој го фати него без никаква иницијатива, само од видеата што се објавени, што докажува дека дечко да ништо не направил. Го легна на земја и почна да го удира и ја го извадив телефонот за да го снимам тоа, затоа што навистина ништо не направи дечкото. Го вадам телефонот, кога го вида телефонот стана агресивен, едниот ми го удри телефонот, ми падна негде, не знам, другиот ми се доближи до штитот. Јас ставив рака да викам, новинар сум, што правите, имам право да снимам. Не знам, другиот ме фати од позади, ме уапсија. Кога ме апсе, едниот ми со колено ми стоеше на врат и навистина не можев да дишам. Тој да продолжи така, уште не знам, 10 секунди,
може би без свест ќе ме нося до полициска станица. Навистина не можев да дишам. Рацете позади, коленото на врат. Таква сила за да потребиш за новина кој што го знаеш. Пред 3-4 дена бркавме голем криминалец низ шумите во Танушец и заедно се беа. Ја бев позади нив кога се пукаше таму. Тогаш немаше проблем, не им правев проблем. Како дојде до тоа во Конјера, навистина во следниот период ќе добиваме многу одговори, сигурен сум. Потоа не ме внесоа веднаш во комбето, ја седев до комбето со врзани раце позади и видов дека се доближуваат до колата која што беше паркирана и му викам на камерманот, се дерам на цел глас, не му ја отварај, затоа што е приватна, знам ќе му треба судски налог. Кога ме слушна дека викам, ме ставија во комбе, ама знаев дека ќе го отворат и знаев што ќе најдат. Тоа е со документ пиштол, ја навистина не се плашев од што ќе најдат таму. Се плашев да не ги некако изманипулираат моите камермани затоа што се млади и немаат вакво искуство. Ама среќа они не прифатиле да отворат мојата ташна, им рекле на полицајците да отворите сами. Тоа е приватна ташна, ние не можеме. Ја отвориле, вчера објавиле и слика од мојот пиштол, што докажува дека бил расклопен и дека бил во ташна, но како и да е, тоа нека го терат институциите, не е проблем. Нека си го толкува законот, закон си има. Апсолутно не е проблем. Проблем е тоа што јавни фаци, политичка партија пишува дека бил во мене, дека бил репетиран, не знам што, спремен за употреба. А зошто го носеше пиштолот? Често, навистина се утепав од објаснување. Одете во стрелиштето, кај што пукам почесто и проверете ги листите. Навистина многу често идам, тоа го гледам како релаксација, навистина сакам. Мислам, љубител сум на вакво, на огнено оружје, знам доста за овој дел. Чисто одиш да се релаксираш, нема многу места во Скопје кај што можеш да одиш да се или ќе одиш на кафе, на шопинг во трговски центар, не знам некој, или ќе одиш да пукаш, што ќе правиш во Скопје, или теретана некоја, не знам. Не можеш да правиш во Скопје. И нека одам, нека ги проверат, лисите ќе ме најдат таму. Недела беше. Колку време го имаш пиштолот? Да, повеќе од 2 години најверојатно, не знам. И Не знам точно. во стрелиште го користиш? Ма ќе најдете, одете по барите, службено, ќе ги поверат тие списи, го има моето име таму. Мора да се најавиш, да се потпишеш, да земеш муниција и да пукаш, што е нормално. Ќе го најдат моето име таму. Тоа апсолутно не е спорно. Спорна е кампањата по тоа. Дали имаш дозвола за пиштолот? Апсолутно, како може. Апсолутно. Добро. Сега, пред ова апсење, дали на некаков начин ти беше навестувано дека апсењето ќе следи? Имаше ли нешто преку ботови? На национална телевизија имаше Што имаше? најава за моје апсење. На национална телевизија со национална концесија водителот се дрзна да толкува закон и да кажува дека ја ќе бидам осуден на 10 години поради тоа што сум го објавувал. Горан Момировски, кој што патом ме нарекува колега, ама не сме колеги. Се извинувам, не сме колеги. Ја бев осуден на социјални мрежи, бев осуден на национална телевизија, а до ден денеска нема ниту една постапка отпочната против мене, нема кривична пријава, нема ништо. Како ќе поднеса? Со што? Со што? Како ќе го докажат тоа? Со полициски финти не удираше по нозете и долните екстремитети. Знаете, таа е класична полициска финта, која немат ништо, не удираше по нозете. Допре ли некој полицаец? Па еве нека докажат. Ја ви кажувам дека не сум немал минимален физички контакт, како да ви кажам пред моето апсење. Ама министерот за внатрешни работи рече дека лажете. Па ајде, еве нека докаже дека лажам. Има ли поднесок сега против? Нема, до сега нема. До сега ја му нема кажам, никаков. доколку јас доколку испадне дека не лажам тоа што правим, рече ќе се извини. Ја го чекам тој момент, ќе се извини. Ако стои на својот збор, ќе дојде моментот кога ќе треба да се извини. Освен ако не направат нека манипулација, пошто на оваа држава стварно никој не верува во институциите, и имало обиди по мои информации да се промени службена белешка. А како тоа? Имам информации дека пробувале високи лица поставени од политичка партија, се обидувале да го сменат
да сменат службена белешка и само по укажувањето на колегите дека се прави кривично дело и дека тие ќе бидат сведоци на тој чин, престанали. Имало обиди да се пише таму дека пиштолот сум го носел јас. Јас затоа чекав 2 сати откако ме приведоа таму. Веројатно сакале и пиштолот некако да го донесе. Навистина не знам толку, не знам тока ми иде паметот, до толку да криминално да размислуваат луѓе што се таму да не заштитат од криминал, навистина не знам. А има и други работи кои што мислам дека ќе ги докажеме. Како што се притисоците по секоја цена да ми се да се покрене било каква тужба за било што. Да се најде начин. Буквално вака се изразуваат лица на повисоки функции. Неспособни едни, не може да притворите еден будала. Вакови изрази има. А тоа ќе мислам дека сме близу до да го потврдиме со факти, со документи. Затоа што сепак и во нашите институции има честни луѓе. Луѓе кои што не сакаат да носат на врат нечија судбина. Замислете што ќе се случи со мене ако на таа службена белешка се напишеше дека ја го носев пиштолот. Кај ќе бев денеска јас? Мислам, за човечки судбини ние зборуваме овде, а не дека се плашам и дека изигрувам жртва. Апсолутно не. Ја да се плашев и да сакав да бидам жртвата, ја ќе ги прифатев сугестиите на странски невладини организации да си заменам од овде уште утре дента. Имав понуда да си заменам со целото семејство, барем на некој месец додека се смири целава ситуација. Не прифатив затоа што не ти се пропуштаат изборите. Немаме, не интересираат во порталот изборите. Видете го контентот. 90% од контентот е реални истории на луѓе кои што навистина имаат потреба да се решат некои проблеми што се години се влечат. Меѓутоа, ако некој преземе ризик и ти донесе такви документи и верува дека ти си тој што може да го објавиш, не некој друг во изборен процес, тогаш навистина ти си обврзан тоа да го сработиш. Затоа што ние работиме за јавност, ама јас одбив да си отидам затоа што каква порака ќе испратиме до другите новинари, до младите, до народот кој што навистина сака да се подобри нешто во оваа држава. Да бегаме, така не се решава ништо. А уште полоши, позагрижувачки се информациите што ги добивам денеска. Да, тоа сакав да те прашам. Последните информации што ги напиша на Facebook се дека се спрема нешто поголемо и некакво твое апсење. Не се работи за моје апсење. Се работи за дефокус, за дефокусирање. Се спремат голем, мислам дека денеска се спремат голем број на полициски акции. Мислам дека од тоа ќе се направи голема фама и медиумска пропаганда, само да се дефокусира. И ја тоа го напишав затоа што навистина така се чувствувам, доколку некој е жртва поради тоа што треба да се дефокусира ова што се случи со мене, навистина го апсетам. Апсолутно сум спремен да отидам во станица и да им кажам да, нападнав полицаец, да, нападнав министерот, го нападнав на пресконференција, ставете ми лисици, да завршиме со ова. Ако некој друг треба да Јас ја слушав изјавата на министерот за внатрешни, каде што тој кажа дека според тоа што го видел на камерите немало физички контакт, туку дека си спречувал. Ќе те тужат. Може ли ја да го цитирам за да бидеме точни? Според службените белешки на пријавата на полицајците имало напад кон полицијата, според тоа што он го видел на видеоматеријалите, во најмала рака имало попречување на извршување на работните задачи, не знам, на полицијата. Нио не знае што има таму. Он ни објаснуваше 20 минути за процедурите како треба да се чува пиштол по прописи по закон. 20 минути. И на крај му викам, добре, дали сте го ја виделе службената белешка што пишува на лицето што нели констатирале дека има пиштол и како е чуван? Не. На тоа ми одговори со контрапрашање да ја уверите јавноста дека не лажат. Лажете ме, викам, не знам. Сега, ако ние се судиме вака во онлайн конференции кој лаже, кој не лаже, нека се зборуваат фактите. Ја мислам дека најдобре е да оставиме какви да се нашите институции, нека одговорат на крај.
тешко е да се најде таму причина за да се покрене кривична пријава против мене, ама и не дека не очекувам и такво нешто. Разбирате се, ВМРО наоѓа на- ДПМН исто така најавија тужба затоа што, како што кажа, документот е фалсификуван, подписите на луѓето што се наведени таму не биле нивните подписи, како и дека има многу недоследности во документот кои што ти ги нарекуваш печатни грешки. Да, ми пиша опомена пред тужба, јавно кажа, побара извинување, јавно кажав дека нема да се извинам. Ќе мора да се докажуваме. Не е проблем, ја си реков. Стојам позади мојот избор, затоа што му верувам. Стојам поради тоа што го прочитав и го потврдив преку факти, конкретни факти, зашто не сум глуп и народот не е глуп. Па ќе се докажуваме, не е проблем. Мислам, знаеш, во нашето судство нашето судство се зема за дозвола да кажува кој е новинар, а кој не е. Се може да се очекува, ама како и да е. Ја ќе барам тој судски процес да биде јавен, транспарентен. На секој судење ќе побарам да има камера. Новинари, меѓународни организации, апсолутно. И новинарски еснавски организации. да. Ако ништо повеќе, целиот процес ќе биде јавен и ќе видиме кој ќе случи на крај во право. Исто така, ако се случи да ми поднесат кривично, ќе мора тој судски процес да биде јавен и јавен ќе биде. Ние ќе побараме да биде јавен за да види јавноста што навистина сум направил јас, а што навистина велат дека они сум направил. Сепак најболно е ова онлайн хајката на ботови, партиски медиуми и самата партија што ја прави со цел да ми се одмазди. Мислам дека немаат потреба да му се одмаздат на Фуркан. Навистина. Треба сами малце да размислат дека имаше еден период каде што го правеа ова јавно и никој ништо не им можеше, ама тој период заврши. Навистина заврши. Знаете, тешко е да го човек што ќе оседи слобода. Тешко е да му наметнеш таква состојба како што имавме порано. Многу е тешко затоа што човек кога ќе оседи што е вистинска слобода, е сpreмен, но сепак не е да се бори. пријатно да бидеш предмет на судски процес. Сепак влијае на... Знаете, таков е системот. Јас пробувам да се адаптирам, и на терен, се адаптираш кај си, така ќе се однесуваш, затоа што таква е државата, таков е системот. Вие замислете, ја пред 4 месеци, не знам колку има, 4-5 месеци на протест на ВМРО, Мицковски не го приметува, пошто ја бев таму. Трчаа луѓе да се сликаат со мене, јас бев најголемиот нивни херој, затоа што само јас сум ја зборувал вистината. После, не знам, после некој месец станав најголем непријател, ама навистина ова нема врска со Фуркан и ВМРО ДПМН или, не знам, со политичка кампања. Сега, ако сакаат они така да ја терат, не е проблем, нека си прават кампања. Ја инсистирам фактите да зборуваат. Утре дента, ако, лично да те прашам, утре дента, ако ми дојде таков документ за СДСМ, дали мислиш дека ќе се објави или за ДО или не? Што мислиш? Мислам дека да, ќе се објави. Се објавувале и пострашни работи од кај нас. Само, знаеш, не се... Видете, ова е само медиумска кампања да се дефокусира и му успева реално. Моето апсен ги остави во втор план тие документи, но како и да е. Народот пак на крај ќе суди. Јас навистина не можам да толку да влијам кај еден човек за кого ќе гласам. За кого сакам нека гласат. Апсолутно во Портал X не интересира кампањата. И тоа може да го потврдите со еден клик. Влезете кај нас, видите какви истории. Ако најдете една политичка историја 2, и тоа за дуј се. Затоа што за тоа цело време ми пишуваат и социјални мрежи, ќе најдете 2-3 политички истории за Талат Џафери, за случајот во Гостивар, за делот кога он се гласаше како премиер и ништо друго. Нема политика таму, има реални проблеми, затоа што мислам дека тоа не треба. Да, повеќето е се од социјалниот живот. Се сеќаваме сега, неодамна беше за извршителите, сторијата и така. Ама упорно им треба изгледа возбуда, упорно ме туркаат кон овој дел, окей, не е проблем. За крај само ќе те прашам, добро, возможно ли е на крај да излезе дека документот е фалсификуван? Дали ја оставаш таа опција отворена? Не. Ти благодарам. Почитувани гледачи, останете со програмата на Слободен печат.